Започна главната расправа за судењето за пожарот во модуларната болница во Тетово, но продолжението се одложи на барање на одбраната на обвинетите, која смета дека начинот на презентација на доказите не е согласно законските одредби. Откако јавниот обвинител започна со читање на доказниот материјал, адвокатите истакнаа дека тоа се само наслови на записници, договори и проекти и дека треба да се изведат детали на секој поединечно. Одбраната за продолжението на 27 декември писмено треба да се произнесе по однос на доказите кои ги нуди јавното обвинителство, а кои не се во бараната форма, односно содржина. И одбраната достави доказни материјали со забелешка дека сѐ уште не им се комплетирани доказите, затоа што неколку надлежни институции сѐ уште не им доставиле одговори на нивните прашања. Исто така имаа забелешки во однос на доказите на Основното јавно обвинителство, дека некои од материјалите се доставени во фотокопирана форма, додека има и материјали кои што се на англиски јазик без превод. Инаку обвинетите се произнесоа дека не ја признаваат вината за кривичното дело за кое се товарат. Поранешните директори Флорин Бесими и Артан Етеми за тешки дела против општата сигурност, доктор Бобан Вучевски за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, како и правното лице Клиничка болница за истите дела. Пожарот во модуларната болница, во кој починаа 14 лица, според стручните вештачења настанал како последица на електричен спој при употреба на дефибрилатор. Опожарениот објект од пред неколку дена започна да се отстранува, а од болницата најавуваат дека на тоа место ќе биде поставена спомен плоча за загинатите.